Вработувањата се еден од начините каде што се празни буџетот. Еве, веќе ви кажам еден пример кога зборува за криминалниот изборен законик. Се делат финансиски средства, пример, на нашата партија ќе му дадат 50, 60 илјади, тие земаат по 2 милиони. Тоа ништо не е, тоа е само една завеса, тоа е една маска. Големите пари од пола милијарда евра во плати, придонеси на тие 150 до 200 илјади вработени и се нивни гласачи, тие ги финансираат со огромна сума на стотици, стотици милиони евра секоја година нивните партии. Замислете кога ќе имате 70, 60 илјади, дали е ДУИ, дали е ДПМНЕ, дали е СДС, тие имаат вработено и никој не знае, можда повеќе од 200 илјади. Е, тука никој не размислува, јас сум дипломиран економиста, размислувам дека буџетот се празни, ние му ги финансираме со тие стотици милиони евра платите на нивните гласачи, војници. Така е. Полтрони. И некои илјадници од нив не одат ни на работа.